Ма дефинитивно ова е еден пораз, една битка изгубена. Како што рече, ова е удар за демократијата и за суверенитетот на државата. Ја мислам дека после вчера е јасно дека сме под окупација. Па да, не е класична воена окупација, но е политичка окупација. Ова власт, овие партии во Македонија, најголемите три, очигледно се подчинети кон Западот и им слугуваат, така да не им ни треба странска окупација воена се уште, па можат преку нив да владеат и да прават што сакаат. Добро, ама ВМРО да по мене веднаш ги исклучи пратениците кои што гласа па, за промена на Устав. Тоа сметам дека е театар само. Не може... ВМРО да по мене во најмала рака ги ставило тие пратеници на листа, знаејќи какви се, и ги ставило баш дека се такви корумпирани и дека се криминогени. Така да, и нивна е одговорноста за тоа што тие гласа, кој што гласа. Секоја партија ја прават незините членови, така? Да. Значи, раководството, функционерите. Не, функционерите се таму на местото кај што се благодарение на членството пред се. И на оние кои што гласале. Ти им го даваат легитимитетот. Па не би рекол така, тоа подразбира да има вистинска демократија во партијата. А не би рекол дека има во ДПМН таква демократија. Тоест дека е вистинска волјата на членството, на обичното членство на ДПМН, да имаат криминоген министр не, за... Знае зошто... За култура како Камчевска, например. Знае зошто... Може да... И ти беше, значи, приведен тогаш. Да. Зашто те приведал? Кој беше обяснувањето? Дека сум ширал говор на омраз. Со што? Со пораката против војните за профит. А против кого си ширал говор на омраз? Не дознахме од ден денес тоа. Значи, дали може мистерија. Воена организација да биде мета на говорно, значи тоа некако то нема... Парадоксално, така? Нема никаква логика. Значи, буквално акти на омраз заправат, војна не е? Да. Значи, не може да видат жртви на говорно омраз. Значи, не има говорно омраз. Твојата истакната парола е полоша него бомбата фрлена во Ирак, во Сирија. Во Јемен, моментално, што се случува, да. Да разграничиме што е левица. Па не, марксизмот го заменија со културен марксизам. Тие лево-либералните струи, тие се непријатели на работниците. Они може да се представуваат како левичари и како борци за правда и така натаму, но тие се пола импотентни, пола свесно прават контрауслуга на работничката класа. Тие мене ми се непријатели, повеќе отколку што му се непријатели на Запад, бидејќи на Западот му одговара. Некои луѓе се спремни да се откажат од своето име, од својот идентитет, само за да имаат подобро утро, за да можат да идат да се сликаат. Океј, тоа е точно, ама коренот од каде е? Значи, треба некој, во најмала рака треба некој да поселува пола милион евра, да може да те подкупи да направиш нешто за пола милион евра, така? Значи, економските политики се сепак коренот. И ние сметаме дека и ВМРО ДПМН, ако утре пак се врати на власт, дека ќе го продолжи вазалството према Западот. Највеќе му одговара на ВМРО ДПМН да се заврши процесот и тие после да доат на власт со ова прашање решено и да речат, аја тоа се, не можеме да го смениме ние. Како? Значи, тој на вистина праше криминали, не се потрудил. Ама сега викаш дека на суд го судат за тенк. Што да, е глупост. Има и други сега, ајде. Па зашто има не ги... Милион, оно, како беше милион од жутите. И има други, еден куп. Ма зашто не го судат за тоа? Ти кажав, за тоа што така треба да отворат преседан и себе после да се судат, што нема шанси да се случи. Тоа е сон. Значи, они за да му ги извадат бомбите, за најдат криминал, не се потрудија многу. Стварно држава и сега е, и тогаш беше корумпирана. Знае се, да не се преправаме, така? Не, ама сега... Мене поише ме боли ова што сега се случува. Нормално, да. Пошто сега има истиот степен на корупција и плюс уште повеќе Македонија се подчинува кон Запад. Значи влегува уште појака западниот империализм. Нормално, сега е уште полошо. Со секоја наредна влада СДСМ-ДПМН станува се полошо. И значи треба, мислам, редно време е да се свати, не е тоа решението. Тие партии им служат на газдите, не на нас.